Денеска православната црква ги празнува свештеномаченикот Вавил и светиот пророк Мојсей Боговидец. Свештеномаченикот Вавил. Овој голем и прекрасен човек, ако е можно да го наречеме човек, како што светиот Златоуст за него се изразува, бил архиерей во Антиохија во времето на скверниот цар Нумеријан. Нумеријан склопил мир со некој варварски цар кој бил многу поблагороден и помиролюбив од Нумеријан. Во знак на својата искрена желба за траен мир, варварскиот цар го дал својот мал син да биде на дворот Нумеријанов и таму да се воспитува. Еден ден Нумеријан со своја рака го заклал тоа невино дете и го принел како жртва на идолите. Уште топол од злоделото и од невината крв, овој злотвор под круна пошол во христијански храм да види што се работи таму. Вавил бил со народот на молитва, па чул дека доаѓа царот со придружбата своја и сака да влезе во храмот. Вавил ја прекинал богослужбата, излегол пред црквата и му рекол на царот дека тој како идолопоклоник не може да влезе во светиот храм каде што се прославува единиот вистински Бог. Беседејки за Вавила, Златоуст рекол: од кого друг на светот би се уплашил оној кој со таква власт се однесувал кон царот. Тој со тоа ги научил царевите да не ја распростираат својата власт подалеку отколку што им е од Бога дадената мера. Им покажал и на свештените лица како треба да се користат со својата власт. Посрамен царот се вратил, но смислил одмазда. Утредента царот го повикал Вавила и почнал да го укорува и да го нуди да им принесе жртва на идолите, што светителот природно и непоколебливо го одбил. Тогаш царот го оковал во окови и го фрлил во темнина. Исто така царот измачувал и 3 деца, Урван од 12 години, Прилидијан од 9 и Еполини од 7 години. На овие деца Вавил им бил духовен отец и учител, и тие не се одвојувале од него од љубов кон него. Тие биле синови на некоја честита христијанка Христодула, која и самата за Христа страдала. Царот најпрво наредил да на секое дете му удриле онолку стапови колку што имало години, а потоа ги фрлил в темнина и најпосле ги исекол со меч сите тројца. Вавил, окован, присуствувал на обезглавувањето на децата и ги храбрел, а потоа и самиот ја положил својата чесна глава под мечот. Бил погребан од христијаните во веригите, како што замислил пред смртта, во една гробница со 3 прекрасни чеда. Нивните свети души одлетале во небесните населби, а нивните чудотворни мошти им останале на верните на корист како секојдневно сведоштво за нивната машкост во верата. Пострадале околу 250-та година. Светиот пророк Мојсей Боговидец, голем водач и законодавец на народот израелски. Роден е во Египет околу 1550 година пред Христа. 40 години живеел во Египет на дворот фараонов, а последните 40 години живеел како пастир во созерцание на Бога и на светот, а 40 последни години го водел народот низ пустината во ветената земја, која ја видел, но во неа не влегол затоа што во едно му сгрешил на Бога. Се упокоил во 120-та година од својот живот. Како чудотворец бил праобраз на Христа, според зборовите на светиот Василий Велики. Се јавил од оној свет на гората Тавор при преображението на Господа, а по сведоштвото на светиот Јован Листвичник им се јавувал и на монасите во Синајскиот манастир.